Македонската радио телевизија и оваа година ви го овозможува. Најгледаното телевизиско музичко шоу во Европа. Избор за песна на Евровизија. Копенхаген 2014. Не пропуштајте ги директните преноси од уште едно спектакуларно евровизиско издание, подготвено од Европската радиодифузна мрежа. 37 земји во музичката арена на 59-тиот надпревар за најдобра песна на Европа. Тиена ги брани боите на Македонија во втората полуфинална вечер на 8 мај. Придружете се и вие на најголемиот музички надпревар на планетата и навивајте за Македонија. Избор за песна на Евровизија Копенхаген 2014.